Почитувани гледачи, драги пријатели, добре дојдовте. Ова е шестата емисија од овој подкаст ВМРО ДПМН зборува. Драго ми е што претходните емисии ви се допаднаа, што не гледате и поддржувате. Ние сме тука за вас и вечерва продолжуваме со нова емисија во ваш интерес. Сведоци бевме дека сликањето со добиениот датум беше најголемиот успех на раководството на минатата влада која беше предводена од СДСМ и ДУИ. После сите договори кои ги потпишаа за нивен личен интерес, а беа на штета на Македонија, доведоа до тоа државата да ја оддалечат од Европската Унија. Кога станува збор за довербата во правосудството, знаеме и паметиме дека беше 2%. И тоа беше најниско во историјата на независна Македонија и очигледно е дека се потребни реформи во правосудството за да добиеме правна држава. Повеќе од потребна ни е правда, за да не добиеме кадар на судии кои потпаѓаат под влијание на некои одредени политичари, што беше случај за време на мандатот на претходната влада. Мора да имаме и правда, за да имаме и функционален систем, за да не се искористуваат алатки како балансерот, преку кој што добивавме некомпетентна и неадекватна администрација, бидејќи квалитетот и компетентноста изгледа не им беше воопшто битен на минатата власт, туку само им беше битно нивните партиски потрчковци да се вработат во институциите, преполнувајќи ги со комплетно некомпетентен кадар, што исто така беше на сметка на државата. Затоа, сега владата на предводена од ВМРО ДПМН нема да ги прави истите грешки како и минатата власт. Ние ќе работиме честно, транспарентно, но и одговорно за нашиот народ. Оваа неделна вечер за евроинтеграциите, за писмото на ДУИ и за многу други теми на мое огромно задоволство ќе дискутирам со потпредседателот на Собранието на Република Македонија и член на извршниот комитет на ВМРО ДПМН Антонио Милошевски. Антонио, добре дојде. Добро вечер. Поздрав до сите и благодарам за поканата. Ти благодарам на што ја прифати нашата покана оваа неделна вечер да бидеш тука со нас. Знам дека сигурно денеска си имал доста активности со малите, си бил сигурно излезен, така да ќе се обидеме сега малку да бидеме интересни за гледачите. Јас ќе сакам да почнам бас и со она што ни е тема, односно евроинтеграциите. Видовме изминатиот период дека овие 7 години доста не оддалечија СДСМ и ДУИ од членство во Европската Унија, меѓутоа сега имаме сосем една друга приказна каде што не потпаѓаме на некои уцени и диктати, туку имаме влада која што мисли на интересот на граѓаните и нема да прифати никакви диктати. Кои се вашите гледишта на ова? Па, ставот на ВМРО ДПМН тука е принципиелен. Ние немаме намера да тргуваме со тој став, но во секој случај треба да се констатира една работа. Освен оддалечувањето од евроинтеграциите, мислам дека СДСМ и ДУИ направи една штета што не може да се компензира, а тоа е пропуштеното изгубено време. 7 години сепак се сериозен период за било која држава, влада, за било кој процес, дали е стопански, економски или се евроинтеграција, и начинот на кој што го водеа тој процес, обврските кои што ги прифатија, а не можеа да ги реализираат, овие прифатени обврски сега представуваат товар за сегашната и за секоја една влада, направија една комплицирана ситуација во овој процес на евроинтеграција. Јас пожелувам тука многу успех, особено на министерот за надворешни работи, на премиерот, председателката на државата и сите други кои што се инволвирани директно, да кажем, во овој процес на евроинтеграција, и истовремено охрабрен сум што после посетата на Берлин премиерот лично излезе со изјава дека е поголем оптимист по однос на аргументите кои што ги презентира Македонија, но да нагласам дека нема да биде лесно. Во делот на постигнување на реформи и стандарди поврзани со копенхашките критериуми, верувам дека владата тука ќе испорача и дека ќе бидеме забележително подобри од она како и до сега во изминатите 7 години, а во делот на превземените обврски поврзани со блокадата од Бугарија, тука сметам дека ќе биде потешката задача да се создаде клима. Прво, во земјата да се направи еден поширок консензус, да ги нашите позиции како држава да ги застапуваме сите. Второ, сметам дека ќе треба да се најде начин
да се излобира што повеќе, не само во Германија, битна ќе биде и Франција, и Италија и другите земји кои што имаат сериозно влијание, и на крајот од криштата да видиме како ќе се одвива состојбата во Бугарија. Ние сме сепак соседи и ќе треба да најдеме начин како да ја зголемиме довербата. Најголемиот проблем што СДСМ и ДУИ го направија е што после подпишувањето на договорот за добрососедство во изминативе 7 години ние имаме нарушено добрососедство. Нема доверба, има блокади, има одредени, би рекол, сплетки, интриги и слично, наместо да има проекти, трговија и нешто од взаемен интерес за Македонија и за сите соседи, вклучително и за нашиот источен сосед. И затоа ценам дека овој процес на евроинтеграција ќе биде прилично сложен за да се изоди патот до целта, но на крајот од криштата нашата позиција е јасна. Ние сакаме да се движиме кон полноправно членство во Европската унија, но би сакале на тој пат да имаме известност. Да не биде да се случи одредена обврска, концесија, притисок, да биде исполнен, да биде реализиран од страна на Македонија, а за возврат да добиеме уште една неизвестност или уште 2-3 последователни блокади. Го видовме и во пред некој ден во средата и извештајот на Европската комисија за Македонија. Гледаме дека тој извештај се однесува на еден подолг период од времето на претходната влада и на можеби 2 месеци од сегашната актуелна влада. Извештајот може да се оцени како објективен, во него има многу забелешки. Особено силни се забелешките поврзани со правосудството, со судскиот совет, со јавното обвинителство и слично и владењето на правото како тема. И сметам дека тука Македонија треба да направи најмногу. Бидејќи не можете со така ниска доверба во правосудството да ја повратите довербата на граѓаните во системот. Така е, тука би сакал да се надоврзам со судиите и судскиот совет. Што треба да се направи еве како влада или можеби и собранието, што да направи за да се добие квалитетен кадар на судии кои што не би потпаѓале под влијание на политички чинители? Па според мене во судството освен политички јас би сакала да додадам дека има и други чинители и актери кои што имаат свое влијание, некои се влијателни поединци, некои се групи кои што имаат стопански бизнес или други интереси. Секој наоѓа одреден начин да влијае во своја корист, а со тоа да го деградира, би рекол, интегритетот на правосудството во целина. И пак ќе напоменам дека добар дел од членовите во правосудните органи се сосема совесни, одговорни луѓе, но за жал до сега тие не беа на вистинските места. Треба да имаме два потези. Според мене првиот би бил сега и веднаш, краткорочен, значи реформа веднаш во судскиот совет и во советот на јавни обвинители. Добро е што премиерот најави дека има директно советник од страна на Европската унија, од страна на Европската комисија, кој што е државјанин на Хрватска, но беше веќе претходно ангажиран во Македонија за одредени состојби и скенирање на случувањата во судскиот совет, господинот Бранко Хорватин. И мислам дека според неговите насоки, сугестии и она што беше дел од програмата на ВМРО-ДПМН, можеме да направиме реформа во судскиот совет, затоа што со сегашниот состав на судскиот совет не можете да очекувате различни резултати од досегашните. Ако ние оставиме истата екипа да проложи и во следниве 2 години, ние повторно ќе имаме доверба од 2 или 3% во правосудството. Беше даден одреден период од страна на владата на ВМРО-ДПМН за сите оние кои што сметаат дека се загрижени или сметаат дека ова можеби не е соодветниот начин да понудат некој друг начин на справување со оваа, би рекол, драматична доверба, но гледаме дека конкретни предлози не беа доставени и јас сум за тоа ВМРО-ДПМН да го проложи планот во соработка со овој експерт од Хрватска за темелна реформа на судскиот совет, што би значило подготвување на нов закон,
за Судскиот совет, тоа не значи распуштање на институцијата како таква, но значи менување на методологијата на работа на оваа институција, менување на методологијата на избор на членови во оваа институција, давање на предност на оние кои што имаат подобри перформанси како суди во самиот судски совет и зајакнување на авторитетот и надлежноста на судскиот совет по однос на одредени девијации во правосудството, кои што најчесто се предизвикани од поединци, но самата нивна неказнивост дозволува тие да бидат главни играчи, барем до сега беа, и сметам дека ВМРО-ДПМН тоа треба да го спречи. А како долгорочно да се подобри интегритетот на самата правосудна фела, сметам дека тука голема улога игра Академијата за суди и јавни обвинители. Ако тука има посериозни критериуми за влез во Академијата, поквалитетна програма на самите слушатели, мериторно оценување на секој слушател во Академијата и потоа нивно регрутирање во правосудниот систем зависно од успехот, при самите студии, тогаш мислам дека долгорочно може да имаме и подобри перформанси во правосудството. Кога го спомнавте и кога говориме сега судството, морам да искоментирам за она писмо на Дуи кој што го видовме изминатава недела. Како го коментирате писмото на Дуи? Дали е тоа нешто што они се жалат на меѓународната заедница дека не се во власта, па гледаме не сакале да бидат, па прават некои тука малверзации, мислат дека народ не ги памети нивните изјави. Како го коментираме? Па јас имам еден краток коментар. Владата има потешкоти да се справи со лошото наследство од Дуи СДСМ како претходна власт, особено со руинираниот буџети, институции кои што не уживаат доверба, но гледаме дека владата сепак на добар начин се справува со овие потешкоти, а од друга страна Дуи како партија која што 21 година беше во власта, не умее да се справи со улогата на партија во опозиција. И ова писмо е последица на таа, би рекол, состојба што Дуи не може да прифати дека е во опозиција и ќе биде во опозиција во следниот период. Затоа сметам дека ова писмо има една, според мене, намера да манипулира со одредени кризни, драматични термини, кои што не соодветствуваат со реалноста. Се споменуваат некакви состојби поврзани со Охридскиот рамковен договор, со некои ситуации од 2001 година и слично. Иако мислам дека тоа време на такви закани уцени веќе заврши, а од друга страна, самото писмо на Ахмети како председател на Дуи го демантира Ахмети од 2021 година, кога на тогашната годишнина роден ден на Дуи изјави дека Охридскиот договор е исполнет и Дуи се ребрендира во Зелена партија и животната средина станува приоритет на Дуи. Но тогаш Дуи беше во власта и затоа веројатно животната средина ја промовира како приоритет, иако ништо не направија. Сега Дуи е во опозиција и одеднаш животната средина не е важна, Дуи не е Зелена партија и се создаваат некакви манипулативни теми за да може да се привлече внимание. Владата доби мандат од народот да прави реформи во државата, а мандатот на Али Ахмети во Дуи мислам дека е најпаметно да го искористи за реформи во Дуи. Одлично, ви благодарам. Би сакал да се надоврзам исто на обвинувањата на Дуи за укинувањето на алатката балансер, бидејќи ова се е некако поврзано со претходните теми и со судството. Они велат дека Уставниот суд донел погрешна одлука. Меѓутоа, мислам дека како политичка партија треба да ги почитуваат одлуките на Уставниот суд, а нивните коментари околу балансерот мислам дека се погрешни. Каква е нашата политика за балансерот, бидејќи видовме изминатиот период дека балансерот навистина бил искористуван исклучиво за партиски вработувања. Значи се користеле етникумите, меѓутоа не се користело за квалитетни кадри. Ние мораме да потенцираме дека
секако треба сите да имаат место во администрацијата, меѓутоа треба да биде на предност, треба да се стави квалитетот на кадарот, а не етникумот. Па прво за коментарите на ДУИ поврзани со Уставниот суд, јас само една би кажала фактичка состојба. Нема член на Уставниот суд за кого што ДУИ не гласеле за. Сите уставни судии во моментов станале тоа што се со поддршка и на ДУИ. Во изминативе 20 години ДУИ била дел и во последните 7 години највлијателен актер за тоа кој ќе стане или нема да стане уставен судија. И сега, ако им пречи работата на Уставниот суд, тогаш одговорноста за составот и кадрите во Уставниот суд ја носи токму ДУИ. Втората работа по однос на самиот балансер, пак имаме ДУИ со став во владата и ДУИ со став откако е во опозиција. Кога беа дел од власта, 2022-3 година, ДУИ и СДСМ се согласуваат дека балансерот е веќе надмината алатка и со реформите во администрацијата треба да се прескокне, да се отфрли. А сега кога се во опозиција и Уставниот суд кој што тие го гласале, ја укинува ова алатка, сега тоа го драматизираат како да е некоја најгорлива или најтензична тема. И затоа сметам дека ова лицемерие на ДУИ покажува дека кога се тие дел од власта, за нив сите алатки, процеси, состојби се предмет на пофалба или релативизирање. Кога се во опозиција, после 2 децении за прв пат, тогаш веќе е драматично секое споменување на било кој од овие теми, но на крајот пак ќе кажам дека јавноста е свесна дека ова алатка балансер во изминатите, особено во изминатите 4-5 години, беше сериозно злоупотребувана. Ние го имавме председателот на Социјалдемократска младина од Неготино, кој што требало да се вработи во одредена институција. Според балансерот во таа институција требало да биде примен албанец. Председателот на Социјалдемократската младина од Неготино се декларира како албанец преку нотар и добива работно место. Потоа имаме одреден активист, член или спонзор на ДУИ, треба да се работи во друга институција, каде што балансерот по автоматизам изфрла дека во таа институција, во Тетово, во Гостивар, во Скопје или каде иде треба да се вработи турчин, македонец или некој друг по националност. Членот на ДУИ се запишува манипулативно, се декларира како македонец или турчин и го добива тоа работно место и гледаме дека балансерот стварно стана предмет на злоупотреби. Настрана од тоа дали е уставна или не е уставна алатка, зашто веќе се произнесе Уставниот суд, сметам дека самото негово злоупотребување, политички гледано, беше доволен аргумент ова алатка да не биде и понатаму злоупотребувана во иднина. И ние како политичка партија уште пред изборите кажавме дека сметаме дека балансерот е надмината алатка, особено откако се забележа дека таа силно се злоупотребува и наместо да имаме мерит систем на примање на, би рекол, квалитетен правник, економиста, лекар, агроном, сметководител, што и да е друго, ние имаме примање номинално на одредени луѓе кои што однапред биле предселектирани, а истите се изјаснувале според методологијата во балансерот на еден или на друг начин. Не им било важно што ќе подпишат на нотар на која етничка заедница припаѓаат, само за да се стигне до одредено вработување, што ја деградира администрацијата во целина. Го руши квалитетот на самите државни службеници. Јас ова би го поврзал и со можеби проблемот со младите, со иселувањето, меѓутоа би го поврзал со демографијата. Ме интересираат вашите коментари околу ова, како прво да намалиме иселување на младите, меѓутоа и како да го зголемиме бројката на жители во Македонија. Па според мене тоа треба да стане тема на приоритетна тема на владата. Приоритетна тема треба да стане и за медиумите, за општеството, за општините, за училиштата, бидејќи вие може да ги имате и најдобрите спортски сали, најдобрите концертни сали, најдобрите патишта и најдобрите амбуланти и детски градинки,
но ако немате население, нема смисла зашто да ги имате сите други инструменти во државата или сите други институции. На крајот од криштата, ако немате природна репродукција на население, не може да го одржите ниту пензискиот систем, ниту економијата, ниту било кои други параметри што се битни за една држава. И затоа сметам дека приоритетот на сите нас како општество, не само политички или владен приоритет, треба да биде промовирање на вредностите да се формира семејство. Да се има семејство, треба да биде дел од пораката дека е тоа животен успех. Јас разбирам дека може да му се случи на некого заради разни околности да нема семејство и да не успее, но тоа нека бидат исклучоци. Треба образовниот систем, сите тие кои што имаат можност да испратат пораки во јавноста, од медиуми до училишта, јавни личности, верски организации, невладини организации, влада и други институции, треба да се испраќа пораката дека формирањето на семејството е дел од успехот на секој човек. Јас сум забележал и во моето окружување луѓе, пријатели, роднини, комши, познаници, без разлика дали се мажи или жени, се чувствуваат комотно на 30 години, на 32, 3, 5, 6 години, доколку се сами или имаат одредена кариера или може би имаат одредена работа или имаат некој друг план и секогаш се тешат со една фраза има време. Има време за брак, има време за семејство, има време за деца, има време за сите овие работи, но на крајот, кога ќе ја надминете возраста која што е природна за создавање на семејство и кога ќе станете 40 годишен маж или 40 годишна жена, ќе видите дека времето летнало и дека навистина нема начин и нема време како да ги компензирате изгубените 10 или 15 години да формирате семејство и овие луѓе забележувам дека не се задоволни од тоа што им се случило. И затоа сметам дека ние не сме држава како Германија, Америка, Канада или Австралија, за да може да си дозволиме увоз, условно кажано, на 50 или 100.000 мигранти, доселеници, кои што ќе го компензираат тоа што нам не достига како човечки ресурси. Ние треба како луѓе, особено како дел од македонската нација, да сватиме дека обстанокот на нашата држава, на нашите села, градови, на нашето образование, економија, спорт, култура и така натаму, во голем дел зависи од нас и од основната клетка во општеството, од семејството. И тоа што претходната влада, сметам дека погрешно го направи, е што во добар дел се обидуваше преку одредени невладини организации, па и преку одредени министри, како што беше поранешната министерка за труд и социјала Мила Царовска, дури да промовира политики кои што беа спротивни на семејните вредности. Да ги девалвира, да ги исмејува на некој начин семејните вредности, тоа што е природно да го представува како назадно, а тоа што е девијантно да го промовира како некаков тренд. Затоа мојата порака е, сепак создавањето на семејство е лична, приватна, интимна работа, но во секој случај, доколку еден човек има сопруга и деца или доколку една жена има сопруг и деца и семејство, сметам дека тоа е дел од успехот на секоја личност. Добро е човек да има факултет, нормално дека е добро и потребно да има и работа, да има и дом и сите тие нешта се легитимни во животната борба на секој поединец, но на крајот од краиштата формирањето на семејството може дополнително да ги зајакне ресурсите на секој поединец и таа животна борба што секој од нас ја имал во одредени периоди и ќе има до крајот на животот, да биде заедничка борба за успех на семејството. Одлично, што значи дека
мора да се формираат семејства за да имаме здрава и многудетна нација. Јас би сакал сега да се навратиме малку на да речеме на политиката, меѓу и ова е политика еден дел, меѓутоа на друга политика. Како ги коментирате однесувањата на амбасадорите изминатиот период, кои што видовме дека беа повикани на разговори во Министерството за надворешни работи? Што е клучното, што е грешката во овој дел? Па мислам дека прво министерот за надворешни работи постапи добро што повика неколку амбасадори на консултации заради нивно, да речам, несоодветно постапување, несоодветно однесување. Во добар дел кај амбасадорите сметам дека грешката беше направена што се изигра, се прескокна Законот за надворешни работи и обврската тие да ги презентираат своите амбасадорски тези пред пратениците, а потоа да бидат упатени за амбасадори во одредени земји, но тука гледаме дека СДСМ и таа би рекол транспарентност ја прескокна и таа отчетност ја заобиколија во неколку наврати, можеби 10 амбасадори беа на број, Комисијата за надворешна политика во собранието и самото собрание и ги упатија амбасадорите во резидентите земји без да го поминат тој филтер и тој услов. И според мене, како што кажав и за судскиот совет, така и за дипломатијата, тешко е да очекувате подобри резултати доколку играте со истата екипа која што претходно дала слаби резултати. А во случајов имаме и амбасадори кои што не го испочитувале основниот закон за надворешни работи, според кој треба да се однесуваат. Јас сум застапник на таа позиција дека освен повикување на консултации, според мене министерот за надворешни работи во консултации со владата и со претседателката на државата треба да донесат одлука за отповикување на овие амбасадори и за упатување на луѓе кои што ќе бидат поодговорни и ќе можат да ги застапуваат и интересите на Македонија во целина, но во секој случај да го зачуваат и принципот на почитување на законите внатре во државата, за да можат да имат кредибилитет и таму каде што ќе не представуваат. Да прокоментираме за кадровските реформи, ако може? Да, може и за кадровските реформи. Според мене, она што досега владата го прави, гледам дека на соодветен начин ги пополнува чекор по чекор институциите со кадри кои што ќе дадат, според мене, подобри резултати од предходниците. Еве два примери да ги земам: управата за јавни приходи, царинската управа. Гледаме дека и двете институции во изминатите неколку месеци, иако не се предолго на овие раководни позиции, сепак за 15 или 20% ги надфрлија приходите кои што предходно нивните предходници ги носеле во државниот буџет, што значи дека се кадри кои што се посветени. Но исто така гледаме дека има и одредени кадровски решенија што предизвикуваат голема возбуда кај предходната гарнитура, како што е решението за новиот директор на Агенцијата за национална безбедност. Веројатно, одредени кадри на СДСМ или можеби одредени кадри кои што во изминативе 30 години се длабоко вкоренети во овие институции се вознемирени, сигурно и со право, ако ги злоупотребувале тие позиции. Гледаме дека нервозно реагираат, се обидуваат да најдат било какви изговори за девалвирање на таквите кадровски промени, но мојата порака до владата би била сепак да си остане доследна на своите решенија и да им даде можност на новите кадри да ја спроведуваат владината програма која што од граѓаните доби поддршка. Не може да очекувате дека старите кадри ќе ја спроведуваат програмата во која што не веруваат. Добро е некогаш и одредени институции или одредени луѓе да добијат шанса и да продолжат да бидат дел од тимот во кој што со кој што настапува новата влада и целата извршна власт, но во секој случај мнозинството од нив треба да бидат нови кадри, бидејќи
тие кои што имаат доверба во оваа политика на реформи би биле помотивирани истата и да ја спроведат. Ви благодарам. И јас би сакал сега да искоментирам, бидејќи сепак вие сте и подпредседател на Собранието на Република Македонија, да прокоментираме активности во Собранието, што се случува таму, пака да представиме, да речеме, пластично на гледачите. Па, Собранието има една добра динамика. Динамиката е, да речем, зависи од два фактори. Прво, самите пратеници, понудата на одредени законски решенија во Собранието, владата кога нуди исто така одредени измени, дополнување на закони, и тоа го работиме прилично често. Сега мислам дека најнова и најбитна тема ќе биде новиот предлог буџет за 2025 година, и тој сигурно десетина дена или повеќе ќе се дискутира во собраниските тела и на самата пленарна седница. Она што го забележуваме ние во Собранието, забележуваме прилично мотивирана, би рекол, пратеничка група и коалиција предводена од ВМРО ДПМН. Имаме и стабилна бројка, но сметам и стабилни народни избраници, кои што цврсто веруваат дека овој собраниски состав има многу добра шанса во содейство со владата да ги подобри работите во општеството, кои што станаа прилично проблематични во изминативе 7 години. Второ, гледаме дека за жал, би рекол, во пратеничката група на СДСМ постои една забележителна пасивност. Дали тоа се должи на нивната внатрешна фрагментација и поделба на одредени крила, или можеби на други приоритети на дел од пратениците од СДСМ кои што беа во претходната извршна власт, не би можел да заклучам, но во секој случај СДСМ е слаба и неактивна како опозициона партија во Собранието. Викам за жал, затоа што за нас би било подобро ако се активни и агилни, тоа може и самата влада, па и нас како дел од парламентарното мнозинство да не држи во подобра кондиција и да испорачаме повеќе. Пратеничката група од Левица сметам дека има активност, забележителна е, и ако гледам дека нивната филозофија е да се биде контра на се, не е битно дали е нешто добро или лошо, кредото име биди против без разлика за што станува збор. И пратеничката група на ДУИ, која што има капацитет, имаат 18 пратеници на број, сега мен доктачи завзеде некоја позиција дека нема да биде дел од Европскиот фронт, дали е дел од нив или не е дел од нив, не би можел да знам најточно, бидејќи ретко се појавува во собрание, но како и да е, ДУИ не е за подценување како пратеничка група, имаат солиден потенцијал. И од друга страна, пратеничките групи на ЗНАМ и на ВРЕДИ како наши коалициони партнери, ценам дека имаме во моментов солидна соработка и може да се очекува истата да проложи и во текот на следниот период, а со самото тоа да ја оправдаме довербата која што ни ја дадена и да донесеме што повеќе реформски закони за да можеме на владата да ја создадеме простор за остварување на поголем број на проекти. Се на се, ценам дека ќе имаме успешен собраниски мандат и не верувам дека ваквите обиди на ДУИ или на некои други политички актери со писма или без писма, не е битно, дека ќе го нарушат стабилното владеачко мнозинство на народните представници во собранието. Јас исто ви посакувам успешен мандат во собранието, се надевам на многу проекти, многу решенија за граѓаните, нормално повисоки плати за образованието, здравството, културните работници. Се надевам дека ќе се решат доста, да речам, горливи проблеми на граѓаните што ги имавме изминатите години. И сепак на крајот ви благодарам и на вашето гостување ова вечер. Се надевам дека го задржавме вниманието на гледачите. Нешто за крај од вас? Па, за крај би сакал да ги поздравам вашите гледачи, да ви посакам успех во оваа емисија, сепак е новитет во етерот и ценам дека ваквите емисии можат само да го збогатат политичкиот дел на
комуникација со јавноста, што сметам дека ние како ВМРО-ДПМНЕ, како поголема политичка партија, имаме капацитет, а очигледно е дека имаме и добри ресурси и кадровски, логистички тоа да го направиме, да бидеме во тек со современиот свет. Ви благодарам, Антонио, за оваа вечер. Благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше се за оваа вечер. Се надевам дека го задржавме вашето внимание. Навистина доста интересен подкаст ова вечер, а ние повторно се гледаме во среда во 20 часот на Facebook и YouTube каналите на ВМРО ДПМН. До тогаш, поздрав и секое добро.